Сега одиме на лице место на терен да видиме дали се изведува проектот како што треба на лице место. Инспекторите од Инспекторатот за техничка инспекција во контрола на терен. Иако ова е едно од помалите инспекторати, инспекторите имаат многу важна улога да го контролираат ископувањето на минералните суровини како најзначајни природни ресурси во државата. Се обидуваат да постигнат, но тешко оди. Бројот на инспектори е речиси двојно помало од предвиденото, а годишно се прават и по повеќе од 1000 надзори, што ја загрозува ефикасноста. Недостатокот на инспектори, тоа е по мене ќе речем на обучени инспектори, е секако голем проблем во Државниот инспекторат за техничка инспекција. Пред се во областите како садови под притисок, лифтови, електроенергетски објекти, кај што имаме само еден инспектор, а по систематизацијата се предвидени многу повеќе. Инспекторите повеќето неправилности ги лоцираат во концесиите и безбедноста на вработените. Вршат редовни најавени надзори, постапуваат по представка од граѓани или по барање на надлежните и кога е утврдена неправилност или настаната хаварија. Не се ѓат инспективните инспектори констатон дисапа регулси, пар хертопар, а цари инспектори ошти облигуар тъ бъй процес вербаль, dhe të tregon për mangësit dhe eliminimin mërën afatit 8 ditor. Njëkosisht dhe zhvillimin e procedurës për edukem. Në teren, inspektorite često se soočuvaat so problemi. Nema zaštitna oprema, no ima i zakani. Koga odime në teren, osobeno koga se raboti za vonredni inspekcijski nadzori, sekoj duke ima 3-4 zainteresirani strani, koji site si vlečat na svoja strana. A nije treba da bideme među site tije, и нормално се јавуваат притисоци дали од концесионерот, дали од барањето, од барателот на представката, од подносителот на представката, од местното население. Минералните суровини се многу важни за индустријата и се главен ресурс за развој. Но тие се ограничени и не можат да се обноват. Минералните суровини се во државна собственост без оглед на собствеността на земјиштето каде што се наоѓаат. Токму затоа, повеќе државни институции се вклучени во надзорот при управувањето со минералните суровини. Сепак, меѓу државните органи често не постои доволна координација, а надлежностите се преклопуваат. Голем проблем е и преклопувањето на ингеренции, затоа што дали ние сме надлежни над екологијата, дали Државен инспекторат за животна среда е надлежен, дали ние сме за безбедност, дали Државен инспекторат за труд, ако сме ние за безбедност при работа, да си ја гониме работата ние, ако не да не префрламе топката од еден на друг. Недоволната комуникација меѓу државните органи пак доведува до пропусти на сметка на животната средина.